разговаравме околу некои работи што мене ме интересираа. Како прво, бидејќи таму е наведено дека има здравствена заштита, прво што го праша директорот беше дали вработените се вакцинирани или бесплатно, затоа што е тоа законска обврска. Значи, сите што работат во такви услови, вработени говорам, мора да се вакцинирани. Директорот ми кажа дека претходните менаџери кои што биле, пошто го прашав на комисија, ги прашал и го известиле дека вработените пред неколку години потпишале свои изјави дека тоа не го сакаат. Меѓутоа, тоа е законска обврска и затоа ќе го замолам повторно директорот да го покрене тоа прашање и тоа да го сторат. Друга работа беше она што и прошлите седмици разговаравме, дека таму сметам дека треба да има ветеринар кој што има целокупна заштита постојано, затоа што животните не може да бидат само препуштени на тоа што повремено ги доаѓа ветеринар, значи целокупната грижа треба да си ја преземе лице кое што ќе состане работен однос. И сметам дека, пошто нонстоп говориме како, нели, има полно вработување и не знам што, дека ништо не значеше ако еден ветеринар се вработеше, кој е надлежно министерство, ресори и така натаму, тоа треба да си го направи. Трета работа, она што го говорам, не е само за зоолошката градина, туку генерално во општина Битола, повторно ги нагласам по не знам кој пат од оваа говорница, дека во општина Битола нема јами за закопување на животни. Животни кои што починале од смрт под сомневање за некоја заразна болест и така натаму. И замислете, секое животно што ќе зависи не само во зоолошката, туку воопшто генерално се закопува која локација каде што ќе се најде, и ние немаме увид дали претходно тие животни биле заболени од заразна болест, зашто постои правилник и закон за заштита на населението од заразни болести. И сметам дека општината еднаш треба да си се фати сериозно со решавање на овој проблем, односно да се одреди локација и јами за закопување на мртви животни. Благодарам. Благодарам. Наташа Петровска.